Средношколци од машинската струка при Средното училиште Никола Карев од Струмица секој петок заминуваат во фирмата Биросеф на практична настава. Тие се дел од дуалното образование, со кое преку работа во компанија директно се запознаваат со производствениот процес. Василија Андонов, ученик е во втора година од образовниот профил техничар за производно машинство. За него, овој начин на настава е одличен, бидејќи се спојува теоретското со практичното. Тука учиме повеќе отколку што е таму во школата. Имаме практична настава, го гледаме тоа што го учиме како теоретски, го гледаме во живо и подобро. Ние на машините го сечеме металот со тие димензии што треба да ги сечеме, заваруваме. Задоволството не го крие ниту неговиот соученик Митко Пецов. Според него, стекнувањето вештини од директниот производствен процес му нуди можност за побрзо вработување после завршувањето на образованието. Ако не е практичната настава, нема да го знаеш толку што го објаснуваат на наставата во училиштето и мислам да има што повеќе практична настава, тоа поарно. Не за самиот себе да го сфатиш тоа што треба. На мен најинтересно ми е да заварувам или да брусам. И тоа ми повеќе ме привлечува. Биросеф постои веќе неколку децении. Изработува разновидни метални конструкции и сефови. Со вклучување на учениците во работниот процес, директно ги едуцираат со сите можни операции, при што доаѓаат и до стручен кадар. Сметаме дека децата со практичната настава ќе добијат многу повеќе искуство и претстава на тоа што го учат и се надеваме дека некои од овие деца и ќе останат тука да работат. Па, пробуваме да ги воведеме во самиот процес, да им дадеме некоја стартна точка од најосновни операции до веќе нешто посложено, ама постепено има многу да се напредува. Дуалното образование носи огромни предности, смета професорот по машинските предмети Митко Ружинов. Според него во училиштето има работилници и практична настава, но сосема друго е кога децата одат директно во компаниите. Разликата е огромна. Првенствено, ги немаме ние сите потребни алати и машини. Во една компанија тие ќе се сретнат и со преса. Ние овде немаме. Ќе се сретнат со ЦНЦ ласер, како што е. Ние овде го немаме тоа. Имаме ЦНЦ глодалка и тука може да работат на неа, но немаме ги другите ЦНЦ машини, што ги изучуваат и што им се потребни. Значи, во една компанија имате еден заокружен процес на производство, од прием на материјал до готов производ. Средното училиште Никола Карев во новата учебна година има предвидено шест образовни профили како дел од дуалното образование и веќе имаат потпишано договори со струмишките компании.